Во пресвет на Денот на независноста на Македонија, денеска на Универзитетот ФОН свечено беа доделени годишните награди на Фондацијата Рамковски, што го носат името на втемелувачот на македонската нација, историја и култура Крстен Исирков. Основачот на фондацијата, Велија Рамковски, им ги врачи наградите на Шабан Сејдиу, олимпиец и светски шампион во борење, на Борис Трајанов, најдобриот македонски баритон на сите времења, на бизнисменот Благоја Николовски, градителот на резиденцијалниот комплекс во Злокучани, на академик Илија Васков и на амбасадорот Ханс Лотар Штефан, кој е добитник на награда за животно дело. Со вкупен фонд од 50.000 евра, ова се највредните награди кај нас. Сметам дека е потребно со голем труд да повратиме гордоста на нашиот човек, за да може поисправено да чекори кон посветла иднина. Амбасадорот Ханс Лотар Штепан, кој е автор на книгата Македонски јазол, заблагодарувајќи се на фондацијата, препорача цитатот од книгата на Мисирков и денес да го прочитаат соседните влади и народи на Македонија. Во која тој пишува за етничко и политичко единство на македонците и предува против еднувањето со Бугарија, Грција или Србија или Грција. Во Бугарија беше забранета и сите примерци беа уништени. Основачот на фондацијата Велија Рамковски истакна дека во пресвет на Денот на независноста треба да се гордееме со нашата држава, да ја градиме и празнуваме. Време е да покажеме дека имаме датум за самосталност на нашата република, имаме луѓе кои стварно со кои се гордееме. Фала Богу, здрави и живи ние, околината фамилија. На добар пат сме, во Европа сме. И мислам дека со еден оптимизам и позитивизам треба да градиме. Ние веќе победивме. Победивме самосталноста, тоа значи победа. И сега треба верување, славењето и работа. Јас ќе работам. Ми е драго што можем својот допринос да го дадам во градбата, во изградбата, во она поубаво денес и утре во Република Македонија. На свеченоста денеска свој настап има и младите музичари, стипендисти на Фондацијата Рамковски.